Почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитувана јавност. Минирањето на мермерот во близина на селото Ореовец, Прилепско, претставува сериозна закана за здравјето на локалното население и животната средина. Со минирањето се ставаат во ризик водите кои го напојуваат Прилепското езеро, кое потоа ја наводнува цела Прилепска Пелагонија. Дополнително, планираното минирање се наоѓа токму на живеалиштето на пеперутката чингова окатка, пеперутка која што е критичен загрозен вид во Европа и воедно македонски ендемит. Мештаните и викендашите се жалат на оштетени куќи и верски објекти. Поточно станува збор за црквата Свети Димитрија во село Ореовец. Како одговор на овие сериозни проблеми истакнати од мештаните и експертската јавност, се апелира да се превземат следните мерки: одземање на ингеренциите за ископ на мермер на Бехтел и ЕНКА и нејзините подизведувачи во тој регион, рехабилитација на хабитатот на стеноендемитот чингова окатка и истиот да се прогласи за споменик на природата. Темелна ревизија на сите издадени еколошки дозволи во тој регион и итни мерки за реставрација на објектите оштетени од досегашното минирање. Ви благодарам.